И премиерот Заев и лидерот на опозицијата Мицкоски на лични средби со председателот Иванов биле информирани за неговите намери да го предложи сегашниот гувернер Богов за уште еден мандат и никој немал ништо против, тврдат од кабинетот на шефот на државата. По извршените консултации, председателот Иванов оствари средба со премиерот Заев на 26 март оваа година, на која македонскиот председател го запозна премиерот за исходот од консултативните средби и дека Димитар Богов ќе биде предложен за нов мандат од страна на македонскиот председател. По ова, председателот се сретнал со Богов, кој дал согласност за негова повторна кандидатура. Сегашниот гувернер потоа на заедничка маса и со Заев, на која го известил за своите намери, но премиерот овој состанок не го спомена пред медиумите. Шефот на државата информира дека имал средби и со други потенцијални кандидати за гувернерското место, меѓу кои и со Фатмир Бесими. Иванов не открива кои се тие личности, но нагласува дека на средбите не била посочена ни една забелешка за работата на актуелниот гувернер, ниту за НБМ. Владеачката ДУИ веќе се изјасни дека за нив најдобро решение е Фатмир Бесими, советник на премиерот. Координаторот на пратеничката група на СДСМ Тунтев пак за Телма вели дека очекува преку интеркоалициска дебата да се соочат сите аргументи, пошто е убеден дека пратениците ќе донесат исправна одлука, но неговиот личен став не е на страната на Богов. Не би сакал да го искажувам моето лично мислење предвреме без претходна дебата во нашата пратеничка група, но сметам дека има многу аргументи поради кои Богов не треба да ја добие довербата и поддршката од пратениците за уште еден мандат. Впрочем, во изминатите неколку години СДСМ во повеќе наврати ги промовираше тие аргументи во јавноста и одлучно реагираше против погрешните и штетни политики на поранешната власт кои беа подржувани или спроведувани од гувернерот. Неофицијално најголемата владеачка партија е блиску до одлука да не се гласа за Богов и да му се даде поддршка на Бесими, но согласно законот за НБМ, предлогот за гувернер е само на председателот. Затоа се размислувало за неколку опции или законот да се измени во насока да се дозволи можноста да има вршител на должноста гувернер, што сега не е возможно, или според размислувањата на ДУИ, гувернер да може да предлагаат и други институции, а не само председателот на државата. Богов пак, чиј мандат истекува за околу две недели, вчера предупреди дека е опасно Народна банка да остане без гувернер и дека тоа може да ја загрози стабилноста на домашната економија.